безкрайна любов чувствувам. Коли ми те подари, дали сили не пресни, или е само спомна свети судбини. Верувам силно, нема ништо случајно. Тоа е нашата драга Мартија Станојковиќ во едно сериозно и навистина убаво светло преку незиниот видеоспот и незината песна Те сакам. Мартија Станојковиќ за прв пат ја видовме на ТВ екраните кога имаше само 6 години во една тогаш детска емисија Ајти замежи, каде што остана забележана по незината изјава кучики мачики и целиот тој разговор кој што го водеше со популарниот Ивце Пивце. На 2016 година таа не представуваше на детскиот избор за Евровизија и верувам дека многумина од вас ја следат незината работа, за да ете, дојдеме до овој момент кога го промовираме незиниот видеоспот во Македонија денес за песната Те сакам, која што верувам дека ќе биде голем хит, песна која што ја покажува токму нашата драга Мартија Станојковиќ во едно навистина посериозно и озбилно светло, а утрово ја имаме директно од Куманово по промоцијата на песната и спотот која што се случи вчера во студиото на Македонија денес. Мартија, добро утро. Добро и ти благодариме утро што дојде. Благодарам за поканата. Честитки за видеоспотот и за песната која што изгледа навистина светски, нешто што можеби многумина и не го очекуваа од малата Мартија Станојковиќ да те погледнат во едно вакво светло. Па така, сите мислеа дека нешто ќе пак извадам некоја само песна, но решивме, нели, ова е трета моја песна, решивме да направиме некој видео спот што ќе биде малку поразличен од останатите, нели, во Македонија. Се радевам дека се потрудивме и се радевам дека постигнавме нешто со тоа, да допреме до вашите срца, за да, нели, видите дека има нешто поразлично, дека тоа е тоа всушност, дека можеме и подобро. Ако градиш сега својот пат, го бираш својот музички правец и песните во кои што секако најмногу се пронаоѓаш, дали е Те сакам еден можеби таков тип на музика во која што ти уживаш? Па вака, Те сакам е балада која ја направив за мајка ми, тоест ја испев за мајка ми, авторот Александар Васевски, го се заблагодарувам. Ја направивме песната можеби пред една година, работевме се додека, нели, да се да се она да се скопи. Да, така е, се беше напнато и за да биде порелаксирано почекавме една година, зашо не ја чувствува песната се уште до мене, бев помала и како растам, така мајка ми се повеќе и повеќе вложува во мене и затоа решив да ја посветам ова песна за Нејзе, зашо Ептен ми помага во кариерата и овој, да кажам, почеток во музичката кариера, сакав да го започнам со неа заедно. Да, еден навистина убав начин за големо благодарам на твојата мајка за сето тоа што го прави и го вложува за тебе, подржувајќи ги сите твои желби, сите твои амбиции и сето она што ти сакаш да го постигнеш уште од најмала возраст. Те запознавме добро секако преку Ајти замежи, каде што ги кажуваше своите желби и амбиции, еве те денеска ги остваруваш. Така. Тоа е многу чудно, зашо еве и мајка ми толку верува во мене, исто и татко ми, целото моје семејство од мали нозе ме гледаше како некоја позната личност, да кажеме, во јавноста. Јас секогаш се пронаоѓам во уметноста, без разлика дали е тоа играње, зашо од моите 3 години играм балет. Еве, го искомбинирав со спотот и со музиката, почнав и со пење пред, да кажам, 3-4 години. Така, да кажам... Да работиш на својот глас? Да, баш да работам на својот глас, вака непрофесионално пред тоа. Пеам иначе од 6 години исто така.
И ете, се спои се, не знам, да. Лептен интерес. Во секој случај уживаш во тоа што го правиш, го правиш да. Со многу љубов и знаеш токму тоа што сакаш да го постигнеш во животот. Секогаш е важно ете да ги следиш своите амбиции, работиш и на балетот и на својот глас. Каде го продолжуваш понатаму своето образование? Како се гледаш ти во иднина? Еве, имаш ли можеби сега некои планови како тогаш кога ги правиш? Планови конкретни немам. Би сакала да имам, но си уште немам. Да завршам основно, уште 9 одделение од септември. Се надавам дека за средно ќе одам настрана, може би во Америка, да се школувам во некое, да кажам, музичко-драмско училиште, бидејќи тоа е нели што ме води во мојата кариера, ќе ме надополни, ќе ми помогне на некој начин и ќе ми исполнува. Така да, се она што ќе го работам, сакам да го работам со љубов и образованието исто така со љубов. Така да, тоа ми се сега моите планови, нешто што размислував, но се уште ништо не е сигурно. Ја имаш ли својата подршка од соучениците, од наставниците, ете се уште си во основното образование, како ти реагираат на тоа што ете Мартија од нивното одделение, од нивниот град е популарна и издава свои музички номери? Имам среќа што мојата класна Ивана, еве ќе се заблагодарам во оваа прилика, исто и на директорката, бидејќи јас од училиште буквално многу одсуствувам, гледам да постигнам, одлично завршив, да кажам, со 2-3 четворки. Класната ми е толку добра, имам огромна подршка од неа, од нејзина страна. Ми помага на некој начин за да ги надополнам сите обврски што ги имам кон училиштето. Моите другари и другарки од одделението исто така ми се голема подршка. Јас ги многу сакам, ги гледам како браќа и сестри, така да сите сме многу блиски. Не се чувствува славата, да кажам, нели што сум јас малку, да кажам, попозната или што се бавам со музиката, но ние сме така блиски, така да ништо не се познава. Да, вчера беше официјалната промоција на видеоспотот и на песната во Скопје во хотелот Мериот. Колку беше задоволна од присуството и од тоа што, ете, спотот официјално некаде околу полнок беше поставен на YouTube, а веќе има навистина голем број на прегледи. Промоцијата помина, можам да кажам дека сум презадоволна, помина супер. Имавме многу гости. Стварно не знам што да кажам, колку бев задоволна, немам зборови. Ме поддржија Dance Team Fusion и Бојана Додевска, која ја спреми кореографијата. Тие ми се исто така голема поддршка. И игра заедно со мене додека јас ја представував мојата песна. Направивме нешто интересно на промоцијата, кога дојдоа гостите, прво беа во лобито и се сликаа, и потоа кога влегоа, ја не бев внатре. И само беше така за темната просторија, кај што после известно време пуштија едно интро, што го јас снимив предходно, како им се заблагодарувам што се тука, затоа што сакав да направам нешто поразлично, нели, како што реков. Тие беа сите чудно беше, зашо никој не очекуваше дека нешто така ќе направам, и сите дадоа добро мислење за тоа дека е нешто поразлично, дека е многу интересно тоа. И кога заврши интрото, почнува спотот. После спотот излегов јас, се представив со песната во живо и заедно со Dance Team Fusion. И тогаш, после, да кажеме, еден сад чекање да ме најдат, јас излегов, се сликавме, игравме. Но вистина, во секој случај, убаво и интересно. Верувам дека се исполнете и благодарна за сите оние кои што дојдаа и беа дел од твојата промоција. Стигна ли првите коментари во однос на спотот, песната и сето тоа како го прифатија оние кои што ја следат твојата работа? Рековме дека веќе има навистина голем број прегледи на YouTube. Не сум сигурна колку има, не провери, зашо брзав да стигнам овде. Па за само неколку часа преку 3000 прегледи, што мислам дека после полнок објава е навистина солидна бројка. Коментарите се во главно позитивни. Најдов еден коментар кој што велеше дека за песната и спотот се одлични, но стайлингот е препровокативен за моите 13-14 години. Сега сакам да коментирам за тоа. Сценската облека јас ја гледам како... Не ја гледам... Немам никаков... Она, како се вика...
во својот приватен живот нема никаква допирна точка, така, тој начин. Така, зашто тоа е сценска облека, јас од моите 3 години играм балет, секогаш сум во нешто тесно, зашто кога играш мора да се гледа ногата, дали е се тоа точно, едно, друго, мислам, прекомплицирано е за да објаснувам. Мислам дека сите ќе сватат, зашто тоа е во главном, сите така прават кои играат балет, и немам никакви предрасуди кога треба да облечам нешто такво, зашто сепак тоа е сценска облека и нема, како што рече ти, нема допирна точка до мојот приватен живот. Еве, денеска Мартија Станојковиќ во сосема аутфит кој што одговара на незините години. Малку ми беше ладно од лето, ама се смрзнав и сум во палтиче. Да, воопшто не изгледа за лето. Ете, јас сум во летна варијанта, но времето е надвор повеќе есен отколку што е лето. Мартија, кој се погрижи за твојот стайлинг, за спотот? Можеме ли да ги споделиме со работниците, сите оние кои што се одговорни за да на крај сето ова изгледа вака? За овој спот и за овој проект работаа многу луѓе. За стайлингот се погрижи мојата менеджерка Ивана Андоновска Силар и менторка. Заедно со мајка ми и мене одевме по, затоа што немавме многу време, имавме една недела до спотот, да шиевме, ќе траеше многу време додека најдеме луѓе кои ќе го прави костимот, едно друго, отидовме во Сити Мол и буквално цела Зара ја купивме, иако не е спонзорирано видеото, цела Зара ја изнесовме вака во кези. Таму пронајдовме се што ни треба, па потоа комбиниравме, нели сечавме парчиња едно друго. Траеше, ама се потрудивме и излезе супер. За шминката се погрижи Небојша и Мартин, за спотот Мелен продукција, Огнен и другите од тимот, за кој сум од кој сум презадоволна и тие се презадоволни од мене. Соработката ни беше супер. Да, една балада пред почеток на лето, во летниот период, кога вообичаено сите издаваат песни кои што се може би малку побрзи, со полетен ритам. Зошто токму во овој период од годината те сакам? Па, веќе ја имавме песната, како што реков, една година. Не ти се чекаше повеќе? Не ми се чекаше повеќе, гледав што побрзо да излезе. Иако, нели, што е лето, сите ќе пуштат, нели, летни варианти, нешто, брза музика за играње. Баш ова балада една ќе биде така за супер. За сите оние заљубени. За сите заљубени што сакаат да седат дома со, нели, да уживаат во атмосферата. Како Мартија ќе го помине ова, ете, се уште така студено лето, но ете, се надеваме дека ќе дојдат топли и убави денови. Па, со другарите и другарките, не знам, сега, цел ден сум по Скопје, најверојатно тука, не може би во Охрид кидам. На одмор ќе се договараме, зашо кога идеме на одмор, 3 дена пред одмор наѓаме смешта и идеме. Како и сите млади, како да. И сите тинејџери во овој период, веројатно дека сакаш да уживаш што повеќе време да поминуваш со другарите, но и на социјалните мрежи. Ете, Мартија Станојковиќ, колку ги користиш ти Инстаграм, Фейсбук, може би Твитер? Се уште си може би мала за Твитер, но Инстаграм и Фейсбук веројатно дека да, имам и Твитер, но не го користам за вене, го користам за за да пратам што постираат баш познатите ѕвезди. Инако јас не користам Твитер, некако не ми е, не го сакам, не ми е присвоено за мене. Чуден ми е за работа, не можам да се снајдам баш. А користам највеќе Инстаграм, зашто сите сега сите буквално користат Инстаграм, највеќе се активни таму. Facebook повеќе мама користи, ја не толку. Само колку да ставам, нели, кој не користи Инстаграм па да види на Facebook. Но секако сум многу активна и на Facebook и на Инстаграм, на социјалните мрежи сум супер нонстоп. Да. Очекуваме сега уште многу луѓе кои што ќе сакаат да те следат и кои што ќе сакаат да ја слушаат твојата песна и веројатно да очекуваат и нешто ново во иднина. Останува ли може би истиот тим, дали продолжуваш и понатаму со Александар Масевски нешто ново или пак сакаш да пробаш и со други? Се уште не знам дали ќе за брзо време ќе излезе некоја нова песна, се надевам дека ќе излезе затоа што сакам да излезе. Ќе видиме, нели, со околностите. Што ти недостасува процесот на работа и на подготовка? Да. Знаеш, кога нонстоп имаш работа, кога треба да се ангажираш за нешто, да размислуваш, да си креативен, тогаш е најинтересно. Потоа, кога ќе заврши проектот и кога само ги гледаш прегледите на YouTube, што правиш друго? Ништо, седиш и малку е досадно, да бидам искрена, кога немам работа, затоа сакам да работам. И се надевам дека за брзо време ќе се уште некоја нова песна, само треба да се договориме. Сега за сега ништо не знам. Има ли Мартија некои кучики мачики сега по дома? Да, имам куче и што имав, чекај, канаринец? Да.
тоа чувам. Да. Еде, Мартија, ти благодарам што денес по промоцијата на спотот официјално телевизиски ја промовираме во Македонија денес, ќе биде една од нашите омилени летни песни, иако е балада, секако верувам дека гледачите ќе уживаат во секое преслушување и прегледување на твојот најнов ТВ спот. Тука сме да следиме твојата работа, ти даваме поддршка и секогаш сме да те поддржиме и да веруваме во тебе и во она што ти го создаваш и го твориш. Се уште како велиме доста млада и во основно училиште, средното е пред тебе, доколку ни заминеш во Америка, верувам дека секоја прилика кога ќе бидеш тука ќе имаме можност да искористиме да ни кажеш што таму се случува со тебе, а ние ќе те следиме и ќе те поддржуваме и во секое твое решение и секоја твоја одлука која што ќе ја донесеш за надоградување на твојата професионална кариера. Благодарам. Драги гледачи, тоа беше нашата драга Мартија Станојковиќ, која што вчера промовираше својата најнова песна и музичкиот спот за песната Те сакам. Верувам дека ви се допадна за самиот крај од разговорот. Повторно ја гледаме и секако уживаме во гласот, спотот и сето тоа што Мартија во изминатата година заедно со Александар Масевски и целиот тим кој што го спомена, работеа за да дадат едно големо благодарам за поддршката и љубовта која што Мартија ја добива секојдневно од својата мајка. За сите мигови без трави сум не жив. За сите возишки ке те сакам. За сите дену ќе не спани, за сите нежности ќе те сакам. Верувам силно, нема ништо случајно. За сите преградки ќе те сакам. За сите мигови без трави сум не жив. За сите твои возишки
come.